Штип и сите сообраќајни црни точки во регионот наскоро ќе бидат дел од проектот Safe City. Во втора фаза ќе го имплементираме низ цела Македонија, така да ќе имаме една безбедна држава. Исто така ќе бидат опфатени не само градовите, туку и автопатиштата и експресните патишта кои што ги имаме, особено оние црни точки каде што да кажеме дека во континуитет во минатото сме имале најголем број на сообраќајни незгоди. Штип денеска беше домаќин на караванот „До вас, за вас“, кој е во организација на Министерството за внатрешни работи, а целта е пред граѓаните да ги промовира неговите активности. Да ги споделиме сите оние активности, дејствија кои што ги превземаме како Министерство за внатрешни работи, да ги покажеме дел од единиците во рамки на Министерството за внатрешни работи, со најмладите да се подружат дел од македонските полицајци, да можат да видат дека ние сме исклучиво и само во функција на македонските граѓани. Дека... На промоцијата беа прикажани делови од опремата за полициска заштита, но и службените акциски возила. Имаме рани за раце, за нога, за абдомен, на глава и по доаѓање на медикот треба да детектира што ќе стави, дали ќе стави турникет на рака, на нога, каде ќе го стави, значи тренинг комплетно на целиот тим, исто се полни купата и со вода, за да биде приближно за носење приближно на човечка тежина. Присутни на караванот беа министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, директорот на Бирото за јавна безбедност Александар Јанев, градоначалникот Иван Јорданов и координаторот на претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски.